Денеска православните верници го чествуваат Свети Трифун, заштитникот на лозарите. Денес Светата православна црква го празнува светиот маченик Трифун, кој бил роден во Кампсада од сиромашни родители и тој целиот свој живот го поминал во одгледување на животни и работа во градините. Уште од мал Светиот Дух бил на него и тој имал дарба да ги лекува како луѓето, така и стоката. Во тоа време владеел царот Гордијан, чија ќерка Гордијана се симнала од умот и го разжалостила многу својот татко, императорот на Римската империја. Еден ден нечестивиот дух проговорил од ќерката негова Гордијана и рекол: „Само Трифун може да ме изгони.“ Па така дошол ред и на овој Трифун во Кампсада да биде повикан на царскиот двор и тој ја излечил неговата ќерка. Од голема благодарност царот Гордијан му дал големо богатство и Трифун, враќајќи се од Рим кон своето село Кампсада, сето она што го добил од царот го раздал на сиромаси и пак се вратил во своето село како сиромав, како што и пошол на пат за Рим. Продолжил да си работи во своите градини и да ја чува стоката. Кај нас во Македонија и во другите православни цркви, Светиот Трифун е земен за заштитник на лозарите и на овоштарите и секогаш после светата литургија на овој ден се осветува вода и секој оној кој што сака повикува свештеник да му го закрои лозето, да ги прочита молитвите на Светиот Трифун, за Господ Бог преку молитвите на Свети Трифун да даде изобилство на лозов плод, а и на сите други овошки за наслада и храна наша.